Денеска навистина е уште еден тажен ден во собранието, каде што ВМРО ДПМНЕ потврди дека одлуката е и целта е единствено бојкот на работата на комисијата, бојкот на парламентот, на точките по дневниот ред. Што се случи, убаво е да знае јавноста, практично уште не беше ни прочитан предлогот на дневен ред, каде што наидовме на бојкот од страна на пратениците на пратеничката група на ВМРО ДПМНЕ, преку неаргументирани говори. Стана збор за дигитализацијата, стана збор за пошти, стана за што ли уште не, дури и срам ми е да зборувам овде. Почнаа со материјална расправа при неутврден дневен ред. Секако на почетокот, како што знаете, побара 1 час пауза, на што сум должен да им дадам. Како претседател на седницата сметам дека имам обврска да дадам збор за процедурална забелешка кога навистина некој има да каже нешто во однос на процедурата, деловникот, законитоста во она како се спроведува седницата на комисијата, но кога правиме збор за дигитализација на седница на комисија за прашање на избори и именувања, е навистина апсурдно и тука не гледам причина зошто повторно и повторно да се дава можност за процедурална забелешка. Од таа причина секако дневниот ред беше ставен на гласање со 7 гласа за волја на вистината ВМРО ДПМНЕ не гласаше против дневниот ред, пошто од страна на колеги членови на комисијата за прашање на изборите и именувањата бев известен како претседател дека не се створени услови за разгледување на првата точка, а тоа е избор на уставни судии. Затоа го ставив и тој предлог на гласање и беше усвоен со 7 гласа за, со што преминавме на расправа по втора точка. Заради ситуацијата и хаосот кој што го правеа внатре пратеници на ВМРО ДПМНЕ со тропање, со викање, со висење буквално над глава, бев принуден да дадам пауза 15 минути. Секако по завршување на паузата ќе преминеме на работа по точките од дневниот ред. Станува збор за огласи кои што се веќе завршени 4 месеци, кои што мораме, имаме обврска, да не ги оставаме институциите да не можат да функционираат. Тоа секако и ќе го спроведеме. Да, дебата ќе има, колку што сакаат ВМРО ДПМНЕ, секако и пратениците од мнозинството, но сепак тоа треба да биде аргументирана дебата, а ние како одговорни пратеници, особено ние кои што имаме честа да ги водиме комисиите во рамки на собранието, треба да се грижиме за тоа каков ќе биде текот, какво ќе биде сценариото на самата седница на комисијата. Како претседател ги уверувам граѓаните, ве уверувам и вас, дека нема да ја оставиме државата и институциите без кадарот кој што им е потребен, а секако институции без потребниот кадар се нефункционални институции. Тоа имаме обврска како пратеници, како политичари да го исправиме. Секако, по известувањето од членови и заменици на комисијата е скокната, не е одложена, точката стои како прва точка на седницата на комисијата. Веднаш штом ќе добијам повратен одговор дека се створени услови за отварање на првата точка, а тоа е избор на уставни судии, истата ќе биде отворена. Како? Конкретно јас лично немам предлог. Не знам да се отвори точката, па ќе видиме во тек кои се предлозите, кои се кандидатите, потребните биографии кои што ќе бидат доставени од колегите кои што ќе предлагаат, ќе ги имате на увид секако и вие медиумите, секако сите пратеници нормално во собранието, така да моја работа е да се грижам во однос на текот на комисијата и на тоа се држам. Штом добијам известување од член или заменик предлогот, јас сум должен да го ставам на гласање. Имате пошто информација колку кандидати има за овие 30 Со самото тоа што секој пратеник кој што е член или заменик на комисијата ја има можноста да предлага, не би сакал да преюдицирам, но секој може да предложи. Секако должни сме поединечно предлозите да ги отвараме за дискусија, секако и да ги гласаме поединечно, а не како предлог одлука.
Не, праксата и до сега кажува дека тоа е исклучива надлежност на членовите и замениците на Комисијата за праќање на изборите и именувањата и самото предлагање е на самата седница. Тоа не значи дека веднаш се дебатира и се става на гласање, тоа значи дека, не знам, одреден пратеник дава предлог за уставен судија и поднесува биографија. Ги собираме предлозите, даваме пауза на седницата на комисијата за разгледување и на увид на сите членови и заменици. По завршување на паузата и увидот од страна на пратениците, отвараме дебата и ги гласаме или не ги гласаме предлозите.